По повод 8 март во Трговскиот центар, група млади хумани лица од Кочани ќе организираат уште една активност за помош на Методи Митев и со тоа ќе покажат својата хуманост. Имено, на 7 и 8 март ќе бидат поставени штандови на кои што ќе се продаваат мечиња, срцинја и цвекиња по повод денот на жената, со цел да му помогнат на Митев кој боледува од хередитарна параплегија и му се потребни средства за операција во Кина, за да може повторно да застане на ноза. Како што рековме, така и продолжуваме со хуманитарните акции за Методи Митев. Па затоа да ви известиме дека на ден 7 и 8 март по повод денот на жената ќе се организира хуманитарен штанд пред Трговскиот центар. Па затоа хумани граѓани, покажете ја вашата хуманост, купувајте и донирајте за нов живот на Методи Митев. Доколку не послужат временските услови, односно доколку времето е варнежливо, предметите набавени за штандовите ќе се продаваат по дуќаните и кафе баровите. Инаку активностите за помош на Методи Митев продолжуваат и понатаму, кога младите хумани луѓе ќе организираат концерти и други активности. За операцијата на Митев му се потребни 28.000 евра. До сега со помош од хуманите граѓани има собрано околу 18.000 евра.